Она што е наше, значи, избогадување на нашата туристичка понуда во регионот, изградба на нова плажа во Обштина Дојран, односно во село Николич, со вкупна вредност на проектот од 6 милиони денари, од кои 4 милиони денари ќе бидат од страна на Бирото за регионален развој, а остатокот на како кофинансирање на Обштина Дојран, со што ќе се направи една цела композиција во однос на нова плажа, пешачки патеки, игралишта, со цел привлекување не само на туристи од нашиот југоисточен регион, меѓутоа пошироко, секако и цела Македонија и надвор од нашата земја. Бенефитот ќе биде најмногу прво за жителите на ова населено место, со тоа што ќе им се овозможи секако отварање на да кажеме на нови угостителски објекти, а и издавање на нивните куќи, секако и цела Македонија и надвор од нашата земја. Бенефитот ќе биде најмногу прво за жителите на ова населено место, со тоа што ќе им се овозможи секако отварање на да кажеме на нови угостителски објекти, а и издавање на нивните куќи, а од друга страна и за целиот како општина Дојран, правејќи го како место поатрактивно за посета на туристите, меѓутоа и целиот југоисточен регион како една целосна комплетна понуда каде што може да се посетат многу објекти.